Свеста за селектирањето на отпадот во земјава бавно се менува. Go Green е една од ретките организации кои се оптимисти на оваа тема. Преку проектот символично насловен „Растеме заедно“, овозможуваат секоја стамбена зграда во главниот град да добие корпи за селекција на отпадот. Главно ни се таргет на почетокот општина Центар, општина Карпош, општина Ѓорче Петров и Кисела Вода, се надам дека не заборавив некоја општина. Баш сме отворени да видиме од каде ќе има најголем интерес. Идејата е на собирачите наместо по улиците кои што одат да брцаат по контејнерите, да одат во зградите да имат една пристојна работа. Тие што се заинтересирани ќе може да пополнат пријавата за еден Google формулар. Е тоа каде што има неколку прашања, оставаат контакт лица и ние од понеделник ќе ги контактираме. Важно е да стекнеме здрави навики и затоа и сме упорни. Социоеколошката промена мора да почне од нас. Со правилна селекција на отпадот си помагаме себеси, помагаме на другите, стекнуваме здрави навики и имаме почиста животна средина. Стамбена зграда на улицата Антон Панов е првата која што ги доби корпите за селекција на отпадот. Воедно, првиот позитивен пример за тоа како граѓаните ја подигнуваат свеста за правилното одлагање на отпадот.